За само три недели, манастирот Воскресение Христово кај Штип три пати е предмет на сквернавење. Првиот пат тоа се случи веднаш по новогодишните празници, а во манастирот, крадци, последен пат имало синоќа. Има доста предмети украдено, значи има сите намирници се украдени тука од манастирот. Имаме украдено ќебиња, некои предмети има украдено од дрче. Сепак, поважно од материјалното украдено е вандализмот врз исклучително вредните реликвии кои ги поседува манастирот. Уништени зидовите на манастирот, имаме две дупки направено на манастирот, двете врати се уништени и имаме еден крст уништен што го имаме длго време, значи он е доста оштетен, така да тоа ни е најголемото скреварење што е уништено тука на манастирот. Овој манастир е важно религиозно место, а намерата била денеска да се подели света вода по повод празникот Водици. Така да ние го извршиме и овој чин, значи света вода е поделена на луѓето што беа тука, значи на сите верници. Овој манастир е посетен доста, така да имаше голем број на посетители тука што секоја година ми идат за овој ден за да си земат осветување на нивните семејства за здравје и за среќа и за спасение. Манастирот Воскресение Христово е лоциран на патот помеѓу Штип и село Шашаварлија и е лоциран во близина на манастирот Света Недела, познат како Мирјанина црква.